Денеска ја имам честа како декан да бидам дел од организаторите, но исто така да бидам директен учесник како панелист во организацијата на првата национална конференција именувана како културното наследство меѓу туризмот и идентитетот. Тргнувајќи од тоа дека деновиве се европски денови на културното наследство во Штип, се роди една прекрасна идеја да направиме една национална конференција која што понатаму треба да има своја традиција. Туризмот, културниот туризам, културното наследство се особено битни и како економист ќе кажам дека ние секогаш ги гледаме работите од тоа дека има економски бенефити, меѓутоа исто така треба да подвлечеме, да го подвлечеме значењето на оној идентитет и гордоста која што ја чувствува секој наш граѓанин. Културното наследство, културниот туризам се теми кои што се повеќе од значени, кои што треба постојано да се третират, бидејќи тие се нашето минато, меѓутоа се фокус за нашата иднина и нашите идни генерации. Особено ми е драго што со факултетот за туризам и бизнес логистика, со подршка на земјоделскиот факултет тука и со подршка на целиот наш универзитет, сме сведоци на една голема и значена конференција посветена на културното наследство. Оваа конференција е во очи на еден голем културен настан во Штип и една традиција која што благодарение на нашите колеги етнолози е прогласена за дел од нематериалното културно наследство на човештвото од страна на УНЕСКО. И овој повод не задолжува да бидеме на нивото на задачата. Имаме врвни експерти од сите македонски универзитети кои што се експерти во културното наследство, но и пошироко во туризмот, во бизнес сферата. Особено ми е драго дека имаме представници на Стопанската комора, представници на и експерти на Народната банка на Република Македонија и се разбира представници на стручните здруженија, археолози, етнолози, историчари од Македонија. Така што се надевам низ една плодна дебата, ќе се представиме во најдобро светло, ние како домаќини тука во Штип, но и ќе го представиме капацитетот на македонското општество да гледа напред и наследството да биде уште еден наш патоказ за една просперитетна иднина на нашиот народ и нашите граѓани. Пред 11 години успеавме на репрезентативната листа на УНЕСКО да го впишеме Штипскиот обичај четаш се, кој што рече колегата Любен Тевтовски, благодарение на група етнолози и фолклористи од Институтот за фолклор. И јас успеав на мојот роден град да могу донесам обичајот заштитен пред УНЕСКО, натаму останува Штип, има сега универзитет, има факултет за туризам, за бизнес логистика и така натаму, и останува сето тоа да се ефектуира и на економски план. Следно мислам дека Штип има уште многу работи да се заштитуваат од нематериалната култура на СЕСО. Еве, како идеја само да ја нафариме, може и Штипската пастрмалија во наредните неколку години да биде заштитена при на национално ниво, а после ќе се обидеме и на пошироко.